Хрватска е силен поддржувач на Македонија во напорите да го оствари европскиот сон, да ги надмине препреките кои честопати се неправедни и да ѝ помогне во спроведувањето на реформите преку различни иницијативи, проекти и парламентарна соработка. Претседателот на Хрватскиот сабор Гордан Јандроковиќ, по средбата со неговиот македонски колега Африм Гаши, порача дека политичките односи меѓу Македонија и Хрватска се на високо ниво и дека економската соработка продолжува да се развива. Тој ја нагласи важноста на соработката на парламентарен план, а ги потврди и позитивните односи помеѓу народите на двете земји, посочувајќи ја историјата како основа на силното пријателство. Што се тиче глобалне ситуације, сви јако добро знамо. Во ваква една ситуација многу е важно да се има партнерство. Во таков контекст е и оваа посета, да се оствари уште подлабоко партнерство и пријателство меѓу нашите земји, што е добро за двата наши народа. Знам дека се соочувате со проблеми, знам дека вашето членство во НАТО беше исполнето со препреки и дека сѐ уште се соочувате со одредени препреки кон патот на Европската Унија. Без разлика на препреките и на пречките кои што се некогаш неправедни, вие ја имате нашата поддршка. Јандроковиќ се обрати и пред пратениците, зборуваше и за македонските евроинтеграции, но и за фактот дека светот политички се менува, посебно во контекст на новите околности со војната во Украина. Тој истакна дека овие денови и над Европската Унија и над НАТО алијансата се надвиснуваат сиви облаци. Војната во Украина со сите повеќеслојни последици неповратно го промени светот во кој што живееме. Светот стана многу поопасен, каде што се остваруваат и најнезамисливите сценарија. Зборувајќи за начините како може да се продлабочи соработката на релација Скопје-Загреб, Гаши се осврна и на македонските евроинтеграции, со посебен акцент на фактот дека двете земји во иста година го имаат потпишано договорот за асоцијација и стабилизација, а Македонија сѐ уште е заглавена во чекалната. Разговаравме и за напредокот, предизвиците и можностите за унапредување на процесот на интеграција на Северна Македонија во Европската Унија. Хрватска беше и останува силен и постојан поддржувач на европската перспектива на нашата држава. Патот на Македонија кон ЕУ е долг и со многу препреки, посебно последните години, бидејќи се дозволи билатерализација на целиот процес, а барањата на соседите стануваа сѐ поголеми и поголеми. Актуелната власт сега бара гаранции пред да го исполни и барањето на Бугарија за уставни измени, со што ќе се заштитиме од дополнителни уцени и ултиматуми.